Ana Liniani e lično i personalno Aleksandar Malenko. I se radujem, znam da kak je me smeješ, da ti kažem pravo. Dobro, dobar den, pozdrav za tebe i do cijela ekipa na Alpe. Pozdrav do tebe. Kako da te najavam svega? Vaka mu dođa nešto kako rekorder vo mnogu oblasti, tako? Rekorder vo plivanje, rekorder vo brakovi, tako? Во што уште може да си рекордер? Во начин на живот, така? Да. Може. Е, сега, јас да се почнам прво од почеток со мојот реферат, па после примам удари. Сите луѓе ни се јавува од кујна, од дневна, ти од спална? Не е спална, јас и сум сам, гарсонера. Гарсонера? Да. Аха, значи сакаш да кажеш се на во едно место. Па се на едно место, па обично е добро да не се бркаш, нели? Чеки се, зошто си сам? Сам си сум нормално, знаеш како зошто сам? Да, е па нешто не сум апдейтувана со информациве последни. Лошо е кога е преку рекла казала, разбрано. Вака и можеш примерно или конкретно. Е па еве кажи ми ти конкретно, зошто си сам? Не, стварно не знаев. Сам сум подолго време. Подолго време? Да, меѓутоа тоа не е репер, нели за човек статус? Не. Да, сам и осаменост нема врска. И сам и осаменост, ама па би викаат, боље да си сам и среќен, него да си со некога несреќен. Апсолутно. И да, апсолутно. И тоа ти го имаш докажано и покажано многу пати до сега, така? Така. Добро. Види сега, нели ние за сите наши гости имаме подготвено некои предизвици, прашања. Okay. За тебе конкретно, бидејќи мислевме дека си се уште во брак, рековме да не те прашуваме на тема жени. Имам два квиза овде. Не, само може за жени, лошо е во друго, ако... Не, со Риквет Славо, јас не мислам, не тој да опала. Имавме вака, имаме еден квиз, Маленко вода пишува, значи разноразни факти, податоци на тема вода, а другиот ние на тема жени, женски прашања, што значи ќе одиме со тоа, но етапно, да. Кому му е гајле сега за водата, така? Океј. Нели. Мене ми е гајле, види, мене ми е гајле, јас... Генерално зборам и како председател на федерација мора се грижам за тоа. Нормално, ситуацијата која што е алармантна или алармантна за сите, што е далеку нели од шега, меѓутоа зборам лично како тренер професионален на своја пливачка, значи мора да обезбедам услови така да вода, само вода ме интересира. И па тој сакав те прашам бидејќи повеќето што им се јавуваме дома, домовите ги преадаптирале, некои ги преадаптирале во кафеани. Некои што се спортисти како тебе во теретана. И сакавме да видиме дали ти може би во базен си го претворил твојот дом. Вака, ја не сум го претворил, словно. Меѓутоа, кај мојата пливачка зборам на која што сум личен тренер, во незиниот двор е претворен во базен. Да? Да. Е, па добро. Ти кажи... Така да, така да можам евентуално видео да пуштам, нели? Зборам да пуштам, не знам технички сега. Можам да ви доловам како изгледа. Ти кажи ми како се одржуваш во кондиција. Добро, сега ти веќе не си активен спортист, не ти е неопходна онаа кондиција што има другите што треба за некој месец пак да заиграат, да запливат, но сигурно ти е неопходна физичка активност зашто си навикнат на тоа, така? Има разноразни клипови си видел, нели, како пливаат по дома на суво. Ама тоа е шеговито. Ти навистина што правиш, кажи ми? Генерално покушавам, нели зборам, пред се до психата, мислам, искра и тоа си го знаеме сите, кој човек треба да е нели спремен да почитува она што е, дали е закон, дали е мерка, дали е уредба согласно нели ситуацијата. Меѓутоа како кондиција генерално значи не се променило ништо. Зборувам освен нормално почитувајќи ги мерките и полицискиот час согласно нели уредбата од страна на државата. А станувам наутро, одиме на суф тренинг со својата пливачка, после тоа нели пливаме во не импровизиран, него буквално тоа е тренинг во вода. Па после тоа повторно суф тренинг, па повторно во вода и се прибирам. И како изгледа суф тренинг? Кои се вежби? Суф тренинг вежби, види, согласно нели нашиот спорт индивидуален, зборувам пливањето,
Најбитното се е, нели, на англиски се употребува зборот dry land, нели, суви вежби. Одиме на, нели, грмни мускули, стомачни мускули, склекови, чушњеви. Имаме дел руски вежби кои што сум ги учел, зборам и употребувал на себе кога сум бил активен пливач, а тоа е, нели, борба кога со стап. Кога беше активен на полето на Русија, добро. И значи во тој дел и ги употребуваш два пати дневно плюс два пати, нели, тренинг во базен. Така да 4 тренинга е доволно, мислам, на ден. 4 пати дневно? Да. Тоа ти го советуваш? Обавезно. Добро, да си знае. Не советувам, друго не може, знаеш, не држам пресови, опасно е. Маленко вака, најновите податоци се дека имаш 5 деца, така? Нема податоци, факт, кој што го кажу, факт, да, 5. Потврдени се точно, така? И зад и то се... проверени. Зад себе 4 брака, така? Да. И, сега не знам ова, дали ти е комплимент, дали не ти е, секој различно реагира. Јас, например, да ми каже некој баба, би се извадила од памет, но ти си сепак дедо, така? Де факто де јуре, да. Што значи 5 деца и едно внуче, 6, така? Да, и јас 1-7, мели, како носител. Најмало оно од сите си, така? Не, да, е, сега, најмало, да. Имам уште едно што сакам да те прашам, а тоа е во 2017 година, господине Маленко, вие сте изјавиле дека планирате да имате уште едно или две деца? Не, минимум реков 3. Тоа е виша математика. Па, не конкретно. Значи, уште минимум 3 од 2000, покрај овие 5-те, кои што исто така се размножуваат, имаат своји, така? Значи, ти сакаш уште 3. Да. Добро. Ногу. Не, па шо види. Ма ти, знаеш главен проблем? Дали ти знаеш колку тоалетна хартија е потребна за толку многу деца? Добро, да, тоа е моментално најскапиот производ, точно. Страшно, да. Почекај. Почекај кога ќе падне тоалетната хартија на берзата, тогаш може да продолжиш со тој спорт. Ба, види, зато штеде предко. Да. Маленко, одиме со првите прашања за тебе. Рековме квиз за вода не е толку интересен колку што е квиз со женски прашања. Во ред. Мојт? Слушај, мислам дека си експерт на ова поле, дека си да ќе ги погодиш. Нема да имаш ни еден предизвик. Кажи ми само каде си во моментов, во... Знам дека си угарсинирано. Дома. Во кој, да, кој, да. Кој град ти е дома? Каде, извини, слабо слушнав. Скопје ли Охрид? Тоа мислев, не знам. Скопје. Не ти е Охрид дома, ам по-обо е во Охрид. Охрид ми е роден град дома, дефинитивно, да. Како град. Мене не ми е роден град, ама некако повеќе дома се чувствувам во Охрид, да ти кажам право. Дефинитивно своето полека-полека искра ќе си дојде, природата ќе си створи. Да. Она што, нели, за жал, ние го уништивме. Како и да е, Маленко, во пензија ќе си одиме во Охрид, ќе се гледаме таму покрај езеро, ќе си правиме муамети, важи? Е, како било некогаш! Ќе си ги броиме, може така? Може. Ајде, одиме со првото прашање за Александар Маленко! Може. 80% од брчките на жените се предизвикани од... Пода! Маленко, под Б, премногу зборување, или под В, прекумерно сончање? Мислам нека е под В. Иако кај мене овде се од прекумерно зборување, а иако има одреден процент на кој што брчките им се од Маленко, но зборуваме за 80% од брчките. Точен одговор! Да го обележиме, одбележиме. Молим. Вака, мажите плачат од 6 до 17 пати годишно. А колку плачат жените? Пода, 10 до 23 пати годишно. Под Б, 30 до 64 пати годишно. И чеки, под вас смешно ми го прочитав сега.
секогаш кога ќе го видат маленко. Чекай, јас почнав да плачам од смејење. Чекай, мова се по два, во кој смисол е, кој ќе го видат плачам? Еве, јас од смејење, например, некоја друга, веројатно што си имала мака, од друго ќе плаче. Види, добро, онда ја, види, одам пак по два. Не, по не. Секогаш кој ќе го видат маленко, па види, може би е во право. А? Да, ќе ти признаеме. Види, мора, зашо да не признаеме? Да, еве јас се расплакав. Пошо Искра, ти викаш, некоја што ти од среќа плачам. Да. Некоја што од возбуда. Точно. Некоја што од тага. Е, се од возбуда, не се плаче од возбуда? Како? Не знам, може да не сум била многу возбудена до сега. Колку време дневно жените поминуваат пред огледало? По да, 35 минути. Под Б, 55 минути. Под В, додека не ги види маленко. Види. Не плачи! Не плачи! И само од себе ќе почнеш да плачеш. Били, одам под Б. Затоа што 90% за жал младава популација се проаѓа пред огледало само за да достигне ниво на мис клозетарка. Точно. Со се плочките позади неја, така? Комплет. И фугите. Точен одговор, маленко. Јас знам дека ќе ги погоди сите. Yes. Точни. Требаше да му дајме некоја друга тема што нема да ја погоди. Најчестата причина за депресија кај жените е... Чекај. Пода, осаменост. Значи, најчеста причина за депресија е... Пода, осаменост. Подба. Маленко! Под В, раскинување. Генерално би одел на под А. Точно, точно. Ги знае жените, што да кажеме. Точно, да. Кога се депресивни жените? Што прават најчесто? Под А, јадат сладолет. Под Б, се шминкаат, под В му вртат на маленко. Маленко го кладе сегдека. Не јас! Верували ли не? Машко го има направено ова. Дефинитивно јадат сладолет. Јадат сладолет, Значи, драги мажи, ако некогаш имате проблем со жените или не ги разбирате, јавете му се на маленко, се ќе ви објасни. Одиме понатаму. Жените најчесто се опуштаат. Пода. По друштво на маленко. Под Б со читање или под В на шопинг. Дефинитивно процентуално задниве три декади е докажано дека е шопингов, со шопингов макају. Тоа е проблемот, а? Таму го лоциравме проблемот, да. Да, со читање е стварно тешко. Читање слабо. Слабо. Најчестото прашање што си го поставуваат жените е... Пода, каде е маленко? Од која не сум се смеела толку. Под Б, како изгледам? И под В, кој ден сме? Са не сме толку глупави? Па 1. април е! Први април е денот на жената. Дефинитивно под Б. Како изгледам? Дефинитивно сите точни одговори. Најмногу пари жените трошат на две точки. А. Гардероба. Б. Козметика. Или В. Маленко.
Најдобар квиз до сега. Овде дефинитивно идеме на козметика. Не! Прва грешка, гардероба! Ам добро, слабост на гардероба, не морат нели гардероба. Во твојот случај нема потреба. Сека. Ау, колку добро што те вклучивме на 1 април, да не го развеселиш денов. Да, во овој случај, значи, кај Маленко може поминете и без гардероба. Како и да е, да извлечеме едно предизвиче. Портокаловове за Маленко. Ајде да видиме предизвик. Ајде. Многу се уплаши баш тие гајле. Аха. Облечен или се облечен треба ова? Немам како. Не, па пливај грбно ми пишуваат и не знам дали треба со гардероба или не. Пливај грбно со тоалетна хартија во раците. А, добро. Може. А, тоа се вика на суво. Така. Требит. Слушам. Да. Требит. Се требит. Требит, нормално. Окей. Значи, са, грбно, вака може? Грбно со тоалетна хартија во раце. Во двете, мора со една рака да го држи телефонот. Да. Добро. Леле, колку те тоа важи имаш? Не. Не. И на двете раце? Симетрични. Да. И, ама не, се симетрични, така? Различно на едно, различно на друго. Различно. Добро. Ај се повесле со едната, ај се да видиме и другата тетоважа. Добро. За раците зборувам. Да. Ао, тука има. Аха. Добро. Готово? Готово. Видовме доволно, да. Добро. Значи, повторуваме за над 18, иако не е 24 часот. Да. Така. Одиме понатаму. Чекай да му шеку... Ау, замужде еден лист, имаме замужде две прашања, штета. Најчестата причина за зголемувањето на тежината кај жените е... Добра. О, да. Маленко. Добро. Под Б, депресија. Добро. Под В, бременост. Размисли ова квиз на знаење. Да. Не, дефинитивно со депресијава имаме мака, зашо? Со бременоста можеш и да си ја вратиш килажа. Ама, од што најмногу се зголемува тежината? Значи, не викаме да е перманентно. Не е перманентно, значи, ако не е перманентно, тогаш, окей, бременост прифаќа. Бременост, да. Но и причината за бременоста може да е Маленко. Може било за овие пет. Така, велет, така сум чула. Види, дефинитивно, овие пет не излегле од штаркот, не ги донел. Не. Е, па не ги донел. Не. И одиме со последното прашање, за жал. Во просек, колку партнери имаат жените во својот живот? Добра. Под А. 7. Така. Под Б. 4. Така. Под В. Зависи од колку имале пред да го сретнат Маленко. Значи, ти си плюс 1. Значи, колку партнери вкупно... Ама, луѓе, мене оваа бројка... Не знам, добро, ај, не се мешам. Ова на Алјаска е бројкава? На Алјаска или нормален свет? Во просек, колку партнери, не зборуваме за брачни. Колку партнери... Така, колку партнери имаат жените во својот живот? 7, 4 или плюс Маленко? Дефинитивно... не представува бројка, нели, со тоа што човек ќе обезвредни или, нели, жената, плюс еден е најдобро. За да можеш да се споредиш. Да, и ова прашање дали се ова од пријавените или од реалните?
од Google. Така, знаеш, може да се вртиш, нели? Да, овие биле од Google, велет. Добро, ама може ли вака? Ај сепак да се извлечеш уште едно предизвиче. Зашреш, а не малу бесла? Е, па одиме со квизот за вода, тогаш. Зна. А, тој нема да го знаеш. Веројатно. Ова е интелектуален квиз, демек, сериозен е? Па да. Ајде да видиме. Од кои два хемиски елементи е составена водата? Водород и кислород. Така е. Колку проценти од површината на земјата се прикриени со вода? Околу... Мислам дека е околу 70. Околу 70. Токму така. Добре. Дайте бе некој под... Зашто не... Во која област не те бива требаш такви да ти направиме? Не си... Електрика. Да. Или технологија. Е, тоа и мене ме најде. А поготвењето не ми личиш дека си поготвењето? Поготвење, да. Сак... Таму си, значи немајте ни кулинарски прашања. Од колку проценти вода е составен човековиот мозок? Под А 66, под Б 70% и под В 76. А, потешки прашања. А ме направите си кај доктор сум јас за на пресој. Доста ни од пресој. Вчера емисија на пола час ми траеше тоа пресоите. Да, генерал, мислам дека е 76. Не! За цели 6% си промашил. Е! Добро. 70, значи исто колку што има земјата, толку имаме и ние. Во ред? Во освен жените, жените имаат повеќе мозок од колку вода. Да, ова важи за мажите. Прави клекни стани додека си ги дезинфикуваш рацете. Да правам јас? Клекни стани други дезе, не е проблем, ама да земам влажна марамица, може? Немаш вакво? Какво? Така. А не, онак вам јас такви работи, мислам, тоа нема потреба шо... Од Охрид сум јас, од езеро растен, чист сум. Шо било ова, а? Ама добро, тоа е препорака сепак. Добро, ти може со влажно марамче. Да. Ово е, со клекни стани. Ајде, и се клекни стани. Ама нема рамчето, ти клекни стани. Еве го. Клекна, стана. Стана, ево. Да, но добро за спортист, клекни, стани ништо. Јас ако кликнам, ќе останам кликната до крајот на емисијата. После за време на реклами ќе ме станвет. Ќе ме кревет. И маса си ја разим. Од колку? И масата е со истото шамивче? Е, ого, комплет. А, да, продолжи на петерасата. А, ново? Аме со ново? Добро, ам не ги јарчи толку многу. Од колку проценти вода е составена медузата? Ам нема медуза во Охрид. Одиме понатаму. Немаме медуза во Охрид. А, медуза не спотребала, да. Колку литри вода има во Олимпискиот базен, дали знаеш? Знам. Чеки по ДБВ, сакаш? Слободно. Ау, колкави бројки, чеки, не можам ги прочитам. Да. 1.500.000 литри се ова? Значи, 1.500.000, 2.000.000 литри или 2.500.000 литри? 2,5 милиони литри. Машала! Многу. А има прашање, а колку тоа има... Од тие 2,5 милиони, колку е вода, а колку некој нешто пуштил? Ам не се издржвит, море! Ак имат филтер, опасно е. Да. Колку литри вода собира стандардна кадај? Кој има кадај? Веќе сите сме со туш кабини. Ај нека биде. Колку литри вода собира стандардна кадај? 300, 400 или 500? Стандардна мислам дека е 300. Да, браво! Да. Кај ги знаете вие работи? Колку литри вода од прилика се трошат на 5-минутно туширање? На 5-минутно? Да, под А 25 литри, под Б 55 и под В 75. Но ако е 5-минутно, мислам дека е 75.
Следниот пат тема електрика, технологија, НАСА, МАСА. Кои се трите агрегатни состојба на водата? Добро го знаеме. Течна, тврда. Гасовита. Да, кога да, замрзнува водата, за колку проценти го зголемо? Многу ми се компликувани ова. Чекај, нема да го знаеме ова. А и кој ќе го запамти ова? А? Колку конфликти се поврзани со водата од почетокот на историјата на човекот? Не разбирам ова какви конфликти. Поплава, моплава тие работи. Не. Војни? Не сакаме војни. Колкав процент од водата на земјата е солена? 55, 72, 97. Ова не сум го знаел. Солена е, мислам. Како? 92. 97, да, немаше 92. Да. Точно, да. Да, 92. Само 3% е благичка? Зато сиве, зато сиве имаш, нели, сол карактер. Зато такви сме тоши. Сол, да. Шуќер охриѓани немец сол карактер. Нема. Не, не. Вопрос е колку литри вода пие еден човек за една година? 500, 1000 или 2000? Аха, мислам дека ако одиш на 3 литра оди 1000. Не, да, да. Им читам, им викам не. Ле, се погоди човеков. Колку литри вода испуштаме од стандардно казанче во тоалетот? Стандардно казанче, не може да кажете казанче. А имало и со две имало. Значи, да, од старине. Она со пластично од страна. 4, 6 или 8? Мислам дека е 4. Не. Тоа изгледа за мала нужда. 8 море. Ама 8 море дупло е тоа, 4 пута 2. Така е стандардно, а? Не, не, не. 8 си е, жалам. А ако имате поплака, обратете се до уредниците на Алфа телевизија или проверете на Google, или ако немаш што да праиш, земи во казанчето и види колку вода ќе ти излезе. Може и тоа да провериме сите. Немаме што да правиме денес. Направи клекни стани три пати. Па направи клекни стани. Три да. Пати, шест пати направи. Да, 20 жена. Наброј ги имињата на сите твои деца! Ај! Може? Започнуваме. Имаме само 15 минути да знаеш време да ги наброиш сите твои деца. Автобус! Па-па-па! Лора, Ахил, Аркади, Доминик, Елисей. Добро, и под деца се сметаат и внуците, и тие се деца. Добро, и ше, внучен, тоа, ама тоа не е деца, тоа е внук. Тоа е внук, добро, тоа голем. Не е голем, година е. Епа, значи дете е. Добро, да, да, те разбирам. Тоа е индиректно дете. Да, не навле, јас викам пет. Пет, точно, точно. И здрави уште три, и здрави уште три. Ќе те вклучиме повторно за една година. Да видиме до кај е планот. И одиме со последното прашање. Вели, колку литри вода се потребни за да се произведат зрна кафе доволни за еднаш... Не го разбирам. Не знам. Не го разбирам прашањево. Много е сложено. Ајде да видиме. Колку литри вода се потребни за да се произведат зрна кафе доволни за една шолја. Ама колку е каква шолја? Земиш од егејскава шолја, та разбираш. Од они мали нефинџалчиња што ги имаат бабине наши. Како? За да се израсне кафето. Колку вода? А плати си кафе, колку е кафето, так так кафе. Браво. Кој ќе отворат угостителине, ќе ојме ќе се напиеме кафе и ќе ги опитаме нив. Мој така. Александар, многу ти благодарам на твоето учество, на тоа што ни го разубави денот 1 април, што досега мислам најтажен би бил во историјава. Благодарам. Без дечиња надвор да шетаат.
Јубошо те оставивме за денес. Да. Добро. И ти велам, ке те побараме повторно да провериме колку деца во меѓувреме се изродиле или направиле. И кога ќе имаме најдобар спортски резултат во индивидуален олимписки спорт пливај. За тоа обавезно ти остануваме отворени, затоа што такви податоци треба и то како да се шеруваат, и ние медиумите се вклучиме, што значи може следниот пат на таа тема да зборуваме, на тие рекорди. Хвала ти за се. Да. Хвала ти. Ти благодарам. Чао, чао. Многу чао. Чао, поздрав до Маленко.